Дайте камера сега, нека стои на сега. Та камера е. Да може човек да мърна, не да стои на камера. Маймун от приятел с бърна камера. Молим се свърти нава, но камерата не ме да въртиш на другата. Не е за камера. Хай, лакъв си. Да, да, да я познал. Пиши его. Няма те да се укадо мене. Се, Како се стукала жена, бе? Па Бога ми. Па добро се. Грбот ти го заснимав све, многу убава лежа имаш, али стомакот ти е. Треба да бидеш у целина, еј. Така, така, малку спортувај. Ало? Ало? Ај, еј, еј. Ај, добри сте, може да поминете. Добро бе, девели, влези малце в кадар, бе. Така, бе, девели. Що направи? Чувак, ми се фонтана да вадам. Кон, пати се за кола на кожен, твое е. Небо до вас не е воланот. Заборай. Мислиш дека си у Енглеска? Опа, оста не јас имај, оста. Прикажувам, не го. Оста ќе ти ја, ќе ти фазат место. Работата е, знаеш, типот на колата влече многу проблеми. Не, не, оста, ќе ти го фазат место, ќе имаш кај да се паркира. Ще имам кога седам фонтанце, па жене къде ще седа. Хайде да не биде празна кадъра. Ето. Сега съм кого баба рога? Е, е, сега, е, сега. Ей, сега, сега. Е, така, си, така. Ти натаму гледай. Натаму гледай. Ето, ето. Ей, шувай. Оп. Ива, работа, мамо. Не мисли ми гонда, кај ще играе. Сега сме.
Sve si u kadar, ej. A ova? Taka, taka. Dva pesora se te pokaže, uvek ovo. Misli to da se ne. I to je sve unutra. Ооо, и големия дел се е от това, пакям. На тая се е толкова хрустанто. Браво. Браво. Хрустанто е първа лига, човече. Ей, слугова. Супер е, супер. Все се снимава. Как ти са вие сме ги мисля, че това помисля? Нема... Абе, ги гледа... Абе, се гледа... Мали бе... Покруглите бе? Они бе? Абе, не ги бе, еве ги, еве ги, еве ги. Е, ова река отиде, ова река. Ама, сакам и ти да си внатре. Ако да прави? А, и реки че имало. Ай, дойди малко по-напред, по-напред, дойди. Се сопра, тя го нема. Се, се. Вон, ова е луда работа, знаеш. Место, место, добро. Така, мајстори му деде под нутката на коња, знаеш како си сега? Коњот ти е со нозете на стомак, а главата, а нутката ти е на глава. А да ти треба да го бришам, се спинат. Се зборам? Што е? Зашто бе, па не зборам ништо лошо. Не зборам, да го бришам да пуштам музика, но си до него му јакте му. Нема музика да пушташ на мојот убав тон. Значи, гласот мој е многу мелодичен. Оригинал, да не прам... Да, да, прекрасно се зборувам ја, што ми фани ме. Прошлемата на сакаш? Уште поетски приказки да кажу? Сакаш што биле си петарака. Врди, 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 ти за стиженија. Тихана? Тихана. Ja idi te vani, ama se veru gledi, treka riga. Ova konstanta, prva riga, odalaj ga prika. Se tresem, ne možeš, se ljuljam. Ja, pa ideš, pa ideš. Konstanta je od nego. Kako? Što je? Prva riga. Tamo je su lako. A ve, ne vidiš ti kako? Ama, mnogo je, mnogo je. Mnogo je ovo. Све е прекрасно. Само што во Сетуња тоа е слабо. Не, убаво место урбанизирано за мера. Кога шваќа дека е крстон. Те ќе пади таа. Та не зрати за таковата тоа упич. Амуран да е во порна дека. Не, 300 евра треба па бика да нам стеки, а не да окаја дизлигу. Да бе, тоа треба да е крсто да цука. А от теражата долна? Ой, не знам, не дека лута, гледам. Ама има излезо тамо? На мокри. Знам дека има бе, але... Шопара дира, не знам. Чеко видат? Можеш ова да го намалиш и да го изгасиш малко, да се одмори. Тига сум јас главен кадар? Поддалеко е фонтанчево сега, тука ќе заврш. И многу дугачко и сладе ове, без кратење. Многу дугачко и сладе. Ето, имаме од приезда. Сум ти у кадар, бе? Да, сигурно си. Лоба менја боја менја. Не, не, не. И фонтаната си. Еве, сега на кит срвено оди. Да ти има.